Значи, позицијата на Заев ќе биде катастрофална и на оваа влада. Нема можат, ќе бидат нападнати буквално од сите. Ќе бидат нападнати од опозицијата, ќе бидат нападнати од делот своите, условно кажано, и нивната позиција ќе биде или целосно се повлечат, или да се радикализираат. Mm-hmm. Така што мислам дека тешко е да се дочека март или април со без почеток на преговори за оваа политичка елита.